Во 2008 година Зоран Заев рече, треба да се свиткаме кичмата. Само што почна, кампањата за предстојните избори веднаш доби црни елементи. Уште во првите спотови најголемата опозициска партија почна со дискредитација на политичкиот опонент. Македонија е името кое Заев не може да го поднесе. Можеме. Уште но и најголемата владеачка партија се покажа подготвена, користејќи ги најлошите моменти во владењето на предходното раководство на ВМРО-ДПМНЕ, за да ги убеди гласачите да гласаат за неа. Во каква земја сакаме да живееме? Во земја во која неколку мина зедоа се и газеа врз луѓето, или во земја која ги штити работните места на граѓаните и мисли на сите? Размената на обвинувања преку спотови е само дел од црната кампања. На YouTube, уште пред кампањата се одвива мини бомбардирање со очигледна политичка цел. Но дали можат новите приватно снимени разговори да креираат иста или слична атмосфера како што тоа го направија бомбите објавени во 2015 година, снимени во УВК? Ние, јас, само неколку дена откако лидерот на СДСМ Зоран Заев и првиот човек на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски соопштија дека договориле изборите да се одржат на 15 јули, на YouTube се појави канал под името Алибаба Тредичи. Анонимниот извор објави и сечоци од аудио разговори во кои се слуша гласот на адвокатот Васил Димишков, како со непознат соговорник договара бизнисменот Орце Камчев да излезе од притвор. Иако на снимката не се слуша втор глас, Алибаба Тредичи пишува дека во целиот разговор се слушаат гласовите на вице Заев и на посредник на Зоран Заев, но тој материјал, по изборите, ќе биде предаден во обвинителството. Повикувајќи се на материјалот, опозицијската ВМРО-ДПМНЕ е веднаш побара одговорност. Главното прашање е дали и вице и Зоран Заеви се ликовите во чие име зборува адвокатот Димишков и дали адвокатот Димишков бара 6 милиони евра во име на Зоран и вице Заев. Но одговорот стигна преку друг анонимен профил наречен Добар човек, кој ги објави целосните разговори од кои Алибаба Тредичи го составил својот материјал. Во разговорите не само што не се споменуваат Заеви, туку и искрениот соговорник не е посредник од Струмица, туку осудениот за рекет Зоран Милевски Кичеец. Уште не спласна прашината од овие разговори, се појавија нови, овој пат за екс-директорот на Фондот за здравствено осигурување Ден Дончев. По материјалот, кој очигледно беше сечен на повеќе места, се споменуваат Швегјани, Медарски, Заев, полиција, со очигледна намера да се посочи кон случајот Диамет. Дали со тоа што дозволи Ден Дончев нечепнато да се повлече од директорската позиција, практично Зоран Заев овозможи амнестија за овој човек, знајќи што правил? Дончев одговори дека целиот материјал е составен од повеќе разговори на различни теми, со цел да се создаде лажна слика. Според Заев, делови од разговорите каде се споменува адвокатот Медарски се во врска со Total TV, а не со Диамет. Тоа што можам да го кажам е вклученост на Медарски или на полиција. Немало во диализите, во фондот, во работење или слично. Вклученост на Медарски, кој што се спомнува внатре, кој што е мој адвокат, многу често ангажирани од СДСМ, имало во предмет со Total TV, каде што меѓу себе собственици воделе пријави до полиција и до слично, и полицијата постапувала со Total TV. Од тој момент, па се до денеска, речиси секојдневно се објавуваат нови разговори од анонимни извори на социјалните мрежи. Дека Зоран Милевски Кичеец договарал средба меѓу Заев и српскиот бизнисмен Миодрак Давидовик, па дека Христијан Мицкоски се гледал со Орце Камчев, а и дека партијата примала донации и од бизнисменот, и од исклучениот Сашо Мијалков. Во ниту еден досега објавен разговор, нема индиција за криминал сторен од Заев или Мицкоски, но очигледна е дивната потенцијална употребна вредност за изборите. Колку овие тазе политички бомби влијаат кај расположението на граѓаните? Според Владимир Божиновски од Институтот за политички истражувања, досега не многу. Доколку се сопре тука, предпоставам дека е можно одредено влијание, но тоа нема да биде, тоа нема да биде многу големо ниту во корист на едните, ниту на штета на другите. Но доколку се продолжи,
тогаш веќе може да се очекува дека ќе има одредено влијание врз самата подршка или немање подршка кон одредени политички субјекти, нели? Колкава ќе биде таа, се разбира, зависи од интензитетот на тоа што доколку се објави и се разбира од содржината на тоа што ќе биде објавено. Никола Спасов од агенцијата Рейтинг смета дека последните бомби имаат помал ефект од предходно, бидејќи се јавуваат непосредно пред или во време на кампања. Тоа според него е период во кој граѓаните очекуваат таков тип на напади и на нив гледаат со скепса дека се направени во функција на битката за власт, алудирајќи пред се на разговорите за наводната вмешаност на залери. Конкретно овие двете сметам дека нема никаков ефект. Апсолутно мислам дека прво да точно е пронес, никаде директно никој не беше имплициран, не можеше се дознае од разговорите дека стварно станува збор за тој што е посочен во бомбата. И повеќе го видовме како силен притисок и покажување со прст кон кој е виновен, отколку што слушнавме кој е виновен. Или што вистински се случило. Значи повеќе партијата прераскажуваше што вистински се случило, отколку што внатре имаше реално докази за такво нешто. И таквите бомби мислам дека нема да имаат ефект. Дека потенцијалот на ваквите материјали на краток рок не е голем, покажува и аналитиката на YouTube. Првото видео на Алибаба Тредичи добило околу 33.000 прегледи, додека одговорот на добар човек кој го деконструира наративот има 18.000. Видео материјалот на кој се гледа дека екс-директорот на Фондот за здравство, Ден Дончев, зема пари во готовини има 88.000 прегледи. Разговорот меѓу Зоран Милевски и Христијан Мицкоски за неговата средба со Орце Камчев, додека бил под пи мерки, има 54.000 прегледи. За споредба, голем дел од бомбите кои уште во 2015-та почна да ги објавува тогашната опозиција, имаа милиони прегледи до изборите кои се одржаа на крајот на 2016-та година, при што повторно повеќе пратеници освои власта. Според Спасов, сепак има суштинска разлика меѓу разговорите објавени пред 5 години и овие што се објавуваат сега. Мислам дека таков тип на содржини може да очекувам. Затоа што едноставно стана тоа политичка алатка веќе, а не е само некој, а не е исто што она што беше масовното преслушкување од 2014 година. Значи станува збор на целосно различен тип на содржина, односно различен тип на начин на прибирање на нелегално прибирање на информации. Едното е кое што се потекнуваше од масовно државно кршење на законите и прислушкување на народот, тоа е една работа, а ова второ што го гледаме многу често што излегува, имавме неколку такви обиви, мислам дека пред месец или два, каде што стана збор за снимени разговори директно со станати со помош на некаков снимач. За Божиновски бомбите од 2015 година имале манипулативен елемент, но и покрај тоа биле користени во кампањата на тогашната опозиција. Независно од тоа, се согласува дека новите бомби сега ќе имаат помал ефект, бидејќи се објавени пред избори, но нагласува дека тој ефект може да биде еднакво важен. Не е потребно да има влијание тоа колку што беше 2015-та. Тогаш разликата помеѓу ВМРО да ПМН како владејачка партија се да се беше огромна. Видовме што се случи, например, на изборите 2014-та година. Додека, доколку сега се објават, ќе имаат исклучително, може би, помало влијание, но далеку позначено. Затоа што многу малку треба сега во оваа кампања едната партија да се одлепи од другата партија со оглед на околностите. И значи, може би влијанието во однос на број на гласови нема да биде толкаво, но сега и помалото влијание ќе биде многу позначено отколку во 2016. Уште една околност ко прави новиот драм бомби различен од предходно. Речи си никој не прашува кој ги снимил, а уште помалку кој ги објавил. Тоа се чини почна лесно да се препознава и подразбира.